Производител на мед и што се подразбира доколку еден пчелар одлучи да ги одгледува пчелите на тој начин? Значи, има некои работи што треба да се спазат при органското пчеларење. Првин, самата локација, да кажеме, на пчеларникот треба да биде на некое соодветно место, односно да биде далеку од урбана средина, од некои главни сообраќајници и места каде што е дозволено органско производство, односно каде што нема загадување со хемиски средства во самата околина. Ние и така предуслови за тоа го имаме овде со самото поставување на површината со киви, веќе исполнуваме еден од условите, а и овде само некаде околу 5, можеби до 10% има обработливо земјиште на кое земјоделците третираат со конвенционални производи, но еве пак и од наша страна како здружение сугерираме тие да престанат, односно да преминат на органски продукти за заштита на нивните растенија. Тука нема кој знае што, меѓутоа има две-три лозиња, да кажеме, со помала површина и можеби некои од луѓето кои произведуваат цреши и тие сега во моментот имаат потреба да третираат против црешовата осица, но тоа е исто така добро да биде извршено во попладневните часови, кога првин самиот препарат, продукт, повеќе дејствува, од друга страна пак не е штетно за пчелните семејства, бидејќи тогаш пчелките не се активни надвор во природата, него си ја завршуваат нивната работа во кошниците, односно сандаците каде што тие престојуваат.